Ректоре, ви благодарам што ја прифативте поканата за ова предновогодишно интервју. Се надам дека ќе одговориме на низа прашања кои што се случуваа изминатава година. Ви благодарам на иницијативата и јас се надам дека може да ги осветлиме настаните од минатата и да поразговараме за тоа што очекуваме во наредната година и како академска заедница и како заедница на луѓе кои што се трудат да променат нешто во оваа наше секојдневие. За почеток стандардно прашање да направиме на генерална оценка за 2024 година. Кои според вас беа најголемите успеси, меѓутоа и кои беа најголемите предизвици и проблеми со кои што се соочи универзитетот? Добро, ние можем да оценам дека генерално имавме успешна година од неколку аспекти, пред се затоа што станавме членка на Европските универзитетски алијанси, односно сме дел од Европските универзитетски алијанси. Тоа е проект на Европската комисија во која имате 64 универзитетски алијанси. УГД е дел од тие 64 или вкупно некаде околу 570 универзитети се членки на таа група на Европски универзитетски алијанси и тоа е нешто што веројатно ќе го промени во целост функционирањето на универзитетот. Може понатака повеќе да разговараме на оваа тема, меѓутоа покрај членството во алијансата успеавме да ги реализираме и проектите кои што ги започнавме претходната 23-та година, а тоа се Makerspace, односно простор за студентите во кој што ќе можат со софистицирана опрема да работат на развој на своји идеи, на прототипирање, на вклучување на дигитализација во сите сфери на живеењето, што е тренд кој што веројатно само ќе засилува. Гледаме секојдневие вештачката интелигенција, нејзиното влијание, сега тоа ќе им го овозможиме на нашите студенти да можат да ги развиваат своите идеи во рамки на просториите на УГД. На нив се додава и еден простор кој што ќе биде наменет за поддршка, односно простор кој што ќе биде наменет за обука на студентите, за развој на стартапи, за комерцијализација на идеите кои што ги имаат, и многу значаен сектор е поврзувањето со затварањето на проектот за циркуларна економија, во кој што дел од нашите активности, директно поврзани со Стопанската комора, се да направиме лабораториски научен центар наменет за тестирање на производите кои што се рециклираат, пред се рециклирана пластика, и тоа е во цело завршена, опремата инсталирана, направени се првите тестови, дополнително се поврзани постојните лаборатории, така што заокруживме една целина на два различни аспекти, меѓутоа многу важни за развојот на универзитетот и пред се за развојот на студентите кои што имаат желба да работат во оваа поле, а буквално тоа се однесува на сите студенти, независно од областа која што ја студираат, бидејќи ќе можат некако да ги поврзат знаењата со реалниот сектор. Има уште една многу позитивна вест, тоа е што го добивме дигиталниот хаб, односно иновацијски хаб. Тие така наречени дигитални иновацијски хабови исто така се дел од проектите на Европската комисија. Ние заедно со Инофеит, односно факултетот за електротехнички и информацијски науки од Скопје ФЕИТ, техничкиот факултет од Битола и нашиот универзитет направија регионализација на тие дигитални хабови. Ние сме дел, исто така е финансирано од Европската унија, ќе почне од наредната година и со реализација, целосна реализација овој проект. Нашата улога како универзитет е да работиме на иновација и дигитализација во сферата на земјоделството, односно производството на храна, поефикасно, побезбедно и со помал еколошки отпечаток земјоделие и заштита на животната средина. Мислам дека тоа се сектори во кои што навистина можеме да ги поврземе новите дигитални технологии. Се на се добивме неколку и завршивме неколку важни проекти кои што верувам сега ќе ни овозможат да новите проекти со дигиталниот иновацијски хаб, со алијансата да ги направиме ресурсите навистина на ниво на тоа што би требало да има еден современ европски универзитет. Често и во неформална комуникација меѓу нас споменувате дека алијансата треба да го трансформира универзитетот. Што тоа, како тоа да им го објасниме на луѓето кои што моментално можеби ќе го гледат овој разговор, што значи таа трансформација? Какво значење ќе има тоа за самите вработени, меѓутоа и за самите студенти оваа алијанса?
Прво да објаснам од почеток, тоа е проект на универзитетот. Карактеристично е што овој проект ги вклучува сите аспекти на функционирање на универзитетот, сите наши вработени професори, административниот персонал и пред се студентите. И во овие проекти се замислени во неколку фази. Идејата на Европската комисија е да ги направи новите европски граѓани, да креира нови европски граѓани преку интеграција на образовните процеси, изедначување на квалитетот на образованието на сите универзитети инволвирани во тие алијанси и да овозможи да имаме максимална мобилност, односно изложеност на нашите студенти на различни услови на работа, на различни култури, целото тоа да ги направи тие идни европски високообразовни граѓани. Самите проекти, нашиот проект конкретно Алијансата е ориентирана кон формирање на еден применет, поврзан, предприемнички и ангажиран универзитет, така се вика Алијансата, еден ангажиран европски универзитет кој што ќе работи на решавање на идните проблеми преку максимално вклучување на целата академска заедница. Сега самиот проект има неколку фази, има поточно 3 фази. Во првата фаза во која што ние се наоѓаме, сега почнуваме на заеднички активности, односно интеграција на нашите активности помеѓу 9 универзитета, еден вид запознавање, поврзување во кратки студиски програми, како што се така наречените мешани интензивни модули во кои што студенти од сите 9 универзитети заедно со професорите ќе креираат нови начини на трансфер на знаењата. И тоа е еден вид запознавање. Во втората фаза почнуваат да се интегрираат студиските програми пред се на втор циклус и на трета, потоа веројатно и на прв циклус. И во третата фаза, некаде од 8-та до 10-та година, треба да резултираат овие активности со едно правно лице, односно еден европски универзитет кој што ќе дава една диплома. Сите 9 универзитети остануваат национално во своите законски рамки, меѓутоа би требало како крајен резултат да еден од 9 ректори идни ги подпишува дипломите на универзитетите од сите 9 универзитети. Тоа значи дека практично универзитет Гоце Делчев влегува во некоја стратешка ориентација на Европската унија за високото образование. Да, тоа е веројатно и најстратешкиот проект на Европската комисија во која ги собира сите универзитети, односно го интегрира европскиот високообразовен простор во оваа фаза, како што кажав, прво прави групи или алијанси од универзитети кои потоа меѓусебно ќе се интегрираат во тек се активности алијанса за пракси и така натаму, кои што пак ќе им овозможат на алијансите меѓу себе да се поврзат и да се креира еден интегриран, динамичен простор во кој студентите и професорите ќе можат да се движат и користат ресурсите на другите. И тоа практично на сите да имаме исти ресурси, значи нашите студенти ќе можат да истражуваат во лаборатории во Австрија, како да се нивни лаборатории. Целото тоа го менува концептот на функционирање на универзитетите и верувам дека членството во Алијансата целосно ќе го трансформира универзитетот Гоце Делчев, а и сите универзитети кои што се вклучени во оваа алијанса. Ние ги објавивме нашите партнери во алијансата, се работи за една шаренолика група на универзитети, намерно избрана и дизајнирана да биде така шаренолика од медицинскиот универзитет во Гдајск до уметничката академија од Рига. Така да имаме за сите наши факултети, буквално партнери кои што може да ќе им овозможат експозиција на целосно нови начини на работа, нови услови на работа и сигурен сум дека Универзитетот Гоце Делчев во овој народен период таа трансформација многу брзо ќе се види во реалност. Сосема накратко, колку луѓе од вработените, колку луѓе од студентите ќе бидат вклучени во овој процес? Буквално сите. Затоа што се работи за проект кој што е многу повисок степен од се што сме имале досега. А ние досега имавме годишно, некаде знаете, преку Еразмус, и ова е у рамките на Еразмус програмите, ние преку Еразмус имавме мобилности кои што се движат некаде од 50 до 70 мобилности. Ние само во оваа алијанса во првите 4 години на финансирање имаме околу 1000, па веројатно и повеќе мобилности, бидејќи дел ќе бидат хибридни, ќе учествуваат на настани кои што се онлайн дигитални, значи и 1000 физички
мобилности, што значи, ако земете во предвид колкав е бројот на нашите вработени, персоналот кој што го имаме, професорите и административниот персонал, и ако ги додадеме и постојните програми за мобилност, веројатно нема да има професор или студент што доколку сака нема да може да реализира мобилност или да се вклучи во некоја активност на Алијансата. Ги спомнавме студентите и мобилностите, тука се надоврзуваме и на странските студенти. Некако бројката на студенти се стабилизираше и од година во година рече си е слична. Она што се менува е бројката на странски студенти, односно интересот на странските студенти. Што според вас ги привлекува во Универзитетот Гоце Делчев? Зошто странски студенти, зошто има се поголем интерес на странски студенти на УГД? Прво, ние презедовме активности гледајќи ги состојбите, нашите демографски услови и така натаму, но и тренд е општо интернационализацијата на образованието е тренд кој што веројатно и ќе продолжи различната изложеност на култури, различни нивоа на знаење и така натаму овозможуваат да студентите се стекнат со многу поголеми знаења од колку што би го направиле тоа во некаква затворена средина. И интернационализацијата на универзитетите, големите универзитети е процес кој што е почнат многу одамна. Ние полека влегуваме во тој процес и универзитетот минатите години направи повеќе активности во тој правец од воведување на програми на англиски јазик, подобрување на структурата на програмите, но и посебни служби кои што го сервисираат студирањето. Се на се Универзитетот Гоце Делчев и градот Штип имаат солидни услови за реализација на овие активности. Универзитетот е релативно добро организиран со едноставни начини на комуникација. Дигиталните алатки се доста присутни, така што комуникацијата меѓу студентите, службите административни и професорите е усталена. Тоа им одговара на студентите, можат релативно лесно да се движат низ системот. Дополнително градот е лесен за снаоѓање, релативно пријатно место за престој, имаат се што им треба и сигурен сум дека условите кои што ги нудиме за студирање се соодветни и затоа тој тренд на студирање јас би сакал уште повеќе да го зголемиме, да имаме се поголема изложеност на студенти од различни земји и за сега некако и се случува. Значи, покрај традиционално турските студенти кои што се во најголем број, почнуваме да добиваме студенти од западноевропските држави, од регионот, од Бугарија, Грција, Србија, што секако ни оди во прилог. Така, студентските програми на англиски јазик беа, да речем, новитет изминативе неколку години. Се активира многу факултети да имаат студентски програми на англиски јазик. Како оди тој тренд и се планирали нови студентски? Во тек се акредитации на повеќе студиски програми на англиски јазик. Значи, да кажам, први почнаа, мислам, правен факултет и факултетот за медицински науки, се приклучи факултетот за информатика и информатички технологии, сега продолжуваат со студиски програми по фармација, имаме во областа на уметностите студиски програми на англиски јазик, така што генерално тој тренд веројатно и овозможи да многу студенти кои што не очекувале дека ќе им биде понудено тоа, останат, бидат дел од нашиот универзитет. Еве оваа година целосно се пополни студиската програма на англиски јазик, на информатика. Сметам дека тоа е комплетно новитет, солидно се пополнуваат и сите други студиски програми и на општа медицина и на правниот факултет. Едноставно се креира некаква критична маса на странски студенти. Знаете дека најдобро се пренесува преку збор, се пренесува, студентите веројатно меѓу себе разговараат со своите пријатели од кои што ги имаат и некако универзитетот се етаблира како место во кое што може да добијат квалитетно, солидно образование и прифатливи услови за нивно студирање. Пред крајот да се префрлиме на плановите за едната година, кои се плановите на универзитетот во смисла и на инфраструктурни планови, меѓутоа и во делот на студиски програми или новитети покрај она што ќе го очекуваме од Алијансата, другите планови на УГД? Ние продолжуваме со нашите активности конкретно на повеќе страни, иако Алијансата ќе биде фокусот, односно најголем дел од активностите ќе се реализираат токму преку Алијансата, бидејќи ние во таа Алијанса сме задолжени за еден дел од активностите, тоа е формирање на дигитален или е-кампус. Тоа го води нашиот факултет за информатика и ќе мора да собере, да вклучи доста кадар и од студентите и стручњаци од различни профили кои што ќе бидат директно ангажирани околу таа работа, но генерално
планираме подобрување пред се на лабораториските услови на Факултетот за медицински науки. Имаме и оптимистички најави дека заедно со изградбата на болницата во Штип ќе биде предвиден простор од околу 5000 квадратни метри и за Факултетот за медицински науки. Тоа веројатно е подолготраен процес кој што ќе се реализира, меѓутоа отвара целосно нови перспективи за интеграцијата на науката со здравствените услуги во овој регион, но и на подобри услови за студирање и стекнување на знаење на нашите студенти. Исто така, веројатно, објектот на текстилна ќе биде целосно достапен на Универзитетот Гоце Делчев, така што и таму планираме одредени активности да ги подобриме лабораториските простори, да ги подобриме кабинетите за изучување практична настава на Факултетот за медицински науки. Како што знаете, таму имаме неколку студиски програми, вклучително покрај општа медицина и високите медицински школи, имаме и фармација и стоматологија. Целото тоа ќе биде еден интегриран простор кој што ќе им овозможи поквалитетни услови на работа и на нашите професори и пред се на нашите студенти. Значи ли дека, добро разбрав, дека веќе е известно дека Факултетот за медицински науки ќе добие нов објект? Да, веќе е известно. Тоа е дел од преговорите во моментот, според информациите кои што ни беа доставени од надлежните, односно од Министерството за здравство и Министерството за образование. Објектот на Факултетот за медицински науки е вклучен во преговорите за доградба на болницата во Штип. Знаете дека тој објект подолго време беше во застој, меѓутоа на владата прави напори да го заживее повторно тој процес и во рамките на тој процес да се изгради и објект за Факултетот за медицински науки. Така, сосема пред крај, која е вашата порака која што ќе испратите и до студентите и до вработените на универзитетот? Добро, тука да бидеме по-класични пред се да им посакаме добро здравје, многу среќа и успех во новата година и на студентите во напорите кои што ги вложуваат за стекнување на знаење и во плановите кои што ги имаат. Им посакувам реализација на сите планови кои што ги замислиле и студентите и колегите професори. А од друга страна, сигурен сум дека ќе имаме предизвици, но ако академската заедница не стои пред тие предизвици, нема да има ни решение на тие предизвици. Заедно како академска заедница можеме да створиме услови, да ги надминеме предизвиците кои што се пред нас и верувам дека перспективите на универзитетот и на заедницата во која што функционира овој универзитет ќе стануваат подобри. Ви благодарам за разговорот.